Советот на општина Пустец едногласно го изгласа предлогот за враќање на македонските имиња на селата во Мала Преспа. Според градоначалникот на општина Пустец, Едмон Темелко, донесувањето на законот во албанскиот парламент од 18 март 2013 година, со кој се врати македонското име на општина Пустец, се отвори патот да Советот на општина Пустец ги врати имињата на селата кои се албанизираа во 1973 година од страна на тогашниот комунистички парламент. Сите советници унанимно донесоа одлуката за враќање на имината на селата од албански на кои што си беа на наши македонски имина. Одлуката во парламентот што се донесе за враќање на името на општина Пустец отвори таа можност да може и Советот на општина Пустец да донесе оваа одлука и да се врати и тотално неправдата што направена во цела територија на општина Пустец, во сите села на општина Пустец. Темелко додава дека сега сите села во општина Пустец ќе се викаат по старите македонски имиња и дека неправдата нанесена од комунистичкиот систем е исправена. Од денес веќе нема да се вика по албанските документи, по сите служби, името на селото Леска ќе си биде Леска, нема да биде Летиз. На селото Зрновско ќе биде Зрновско, нема да биде Зарош, како досега. Името на селото Шулин ќе биде Шулин, а не Делас. Името на селото Туминец ќе биде Туминец, а не Каламас. Името на село Долна Горица ќе биде Долна Горица, а не Горице Вогр. И на Горна Горица, Горна Горица, а не Горице Мала. Чекаме само формално префектурата на Корча во рок од 10 дена да ја одобри оваа одлука на Советот на општина Пустец, за да стане правосилна, додаде градоначалникот Темелко за интернет весникот на Македонците во Албанија, Македониум.